Над 80 проценти од млекопроизводителите во Пелагонија веќе поднеле барање до подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за финансиска поддршка за произведено и предадено овчо, козјо и кравјо млеко во период од октомври до декември 2016 година. Со оглед на тоа што рокот истекува за десетина дена на 16 мај, од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој апелираат сите млекопроизводители да го запазат предвидениот рок. Висината на финансиската поддршка е 3,5 денари по литар, а барањата се поднесуваат по електронски пат во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, каде што е регистрирано земјоделското стопанство. Млекото обично сите што се пријавуваат, значи си на предадено млеко на количина во откупните капацитети, каде што се предадено, и земјоделците сите знаат дека до 15 мај треба да ги донесат документите овде, потврдите, за да можат да го пријават. Значи, некаде се пријавуваат околу 1200 до 1300 стандард. Исто така, на 16 мај 2017 година завршува и рокот за поднесување барања за директни плаќања за несилки, внесени во капацитет на производство на јајца во период од октомври до декември 2016 година. Висината на поддршката изнесува 100 денари за купена и внесена несилка во одгледувалиште на кокошки несилки за производство на јајца. Барањата се поднесуваат во писарницата на Агенцијата за финансиска поддршка и руралниот развој лично или по пошта.